Ташко Карамфиловски неодамна се врати од Шведска, каде одржа настап пред женската публика. За дочекот на новата 2018-та е во преговори за неколку места, повторно надвор од Македонија. Дај ми паро киселец, усте да си оладам. Дај ми паро киселец, усте да си оладам. Младиот Ташко Карамфиловски е доста ангажиран со настапи во нашата земја, но и надвор од неа. Тој неодамна се врати од Шведска, каде настапи пред женската публика и, како што вели, си помина прекрасно. Па, околу една недела веќе, како што се вратив од Шведска, бев таму на забава за жените, морам да напоменам. Си поминав прекрасно, присуствував и минатата година на истата забава, па ете сега и беа задоволни, ме побараа и оваа година да бидам нивни гости. Си поминавме уште една весела забава. Беа задоволни тие и јас. Заедно со Божо од Битола бевме, гостувавме. И сепак морам да кажам дека луѓето се презадоволни. Со оглед на тоа што имаше само еден настап, а престојуваше една недела, Ташко имаше време да се прошета и да ужива во убавините кои ги нуди оваа земја. Тој открива дека во Шведска бил повеќе пати и имал можност да се запознае со повеќе места. Кажувам дека веќе околу 15 и повеќе пати сум во Шведска биден и веќе сите места ги имам посетено и ми оставија вистина на голем белег и ми се во големо сеќавање. Младиот пејач деновиве подготвува нови песни кои ќе се најдат на неговиот албум кој треба да биде готов пред Нова година. За скоро време планира да сними и три видеозаписи со кои ја најавува соработката со Ин Продукција. Пароле, севдоле, севдоле.